Вистина е, сега и да признаеме, институционалната реторика на Софија е облажена и намалена. Скоро и да ја нема. Зборам она, условно речено, воинствена, што веќе до пред година формалната. И пол. Формалната. Институционалната. Значи, премиер, министер... Па не е исто времето кога беше министерка Захариева и Каракачанов која се движеше по Македонија. Има и не други, исто времето има, со... Има други кои ще добили улогата. Не, не. Бугарија е сериозна сега улогите на некој... На некои маргинални ликови таму, нека се и политичари, како Джан Баски, како овој пратеникот неки што дојде тука, што провоцираше... Тој е лидер што... на партија со 10% рейтинг. Па, окей, ама не е во игра. Ја не гледам, они го ставаат, сега го ставиле тука у делегација. Ние знаеме зашто е он стаен у делегација. И сите тие ствари. Меѓутоа, секогаш сум бил на мисла и на став дека македонското општество треба да одговори ладнокрвно на таков тип на провокации и манипулации. Такви ги имало и кога сме биле мали деца во времето на комунизмот. Јас се сеќавам од разговори и муабети не само од бугарите, и од србите, и од грците имало такви провокации. Македонците, проклеството на постоењето на државата и народите овде во оваа држава е тоа што се нонстоп разјадени, чепкани од многу соседи, од многу други држави во разни рамки и мапи се ставани. Секаде се ставани само не независност во сето ова. Сега ние не можеме тоа преку ног да го поништиме. И ние такви испади ќе имаме. Работата е дали има трезвена влада што ова ќе го менаджира на начин да ги оствари своите стратешки определби. Контекстот да го привршам ја ова, бидејќи мислам дека имаме и други теми. Не мораме и за ова само да дискутираме. Значи, контекстот што сега го имаме во моментот. Завчера Грција дозволи државно, како се вика тоа, невладина организација, Центар за развој на македонскиот јазик. Сега, кој што сака нека ми каже, да немаше преспански договор, до таков центар веројатно немаше да дојде и потребата на македонците во Грција, 100 годишна потреба на македонците во Грција да го изучуваат македонскиот јазик од абецедарот па навака како е било тоа кинато. Еве, го спомнав абецедарот. Значи, не абецедарот, имаше пред 6-7 години во драма исто. Ама не, нека не е, вчера е тоа кажано, регистрирано.